Вести на канал 8. Добро дојдовте. Општина Кочани ќе изработува техничка документација за реконструкција и асфалтирање на улици, како и за изградба на подпорни зидови и локални патишта. Планските документи се необходни за реализација на програмата за уредување на градежното земјиште за наредната година, а за чија изработка ќе се инвестираат средства од собствениот буџет. Локалната самоуправа на Кочани почна постапка за изработка на техничка документација за реконструкција на 24 улици, како и за изградба на 6 подпорни зидови и 2 локални патни правца на територијата на општината. Веќе е објавен јавен повик за пријавување на проектантските фирми. Веќе е објавен јавен повик за пријавување на проектантска фирма која треба да ги изработи планските проекти, а за што се планирани општински буџетски средства во висина од околу 850.000 денари. Вкупната должина на сите улици е околу 7,5 километри, додека локалните патишта се до 2 километра. Подпорните зидови што треба да се градат како дополнителна поддршка при реконструкцијата на улиците се со должина од околу 80 метри. Паралелно со реконструкцијата на сообраќајниците, од изработувачот на планската документација се бара да ја предвиди придружната инфраструктура, како шахти, сливници и решетки за прибирање на атмосферската вода, а освен тоа треба да се направи и предмер и пресметка за тротоари. Рокот за пријавување на заинтересираните проектантски фирми е до 12 јануари. По изборот на најповолната понуда, Општина Кочани ќе склучи едногодишен договор во кој ќе се изработува техничката документација според нарачките од стручните служби во локалната самоуправа на Кочани. Собранието на учесници во консолидацијата на земјоделско земјиште во село Соколарци помина доста успешно. Оценуваат организаторите и сите вклучени во проектот. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од Кочани, уште еднаш подсетија на придобивките од консолидацијата на земјиштето. На задоволство на сите кои учествуваат во проектот за консолидација на земјоделското земјиште, по Спанчево и во Соколарци успешно помина собранието на учесници во консолидацијата на земјоделско земјиште, што се одржа на 20 декември. Собствениците на земјиште, земјоделците и од Спанчево и од Соколарци, издигувачи, појавувачи се на собранијата во огромен број, покажа прво дека се исклучително заинтересирани за процесот на консолидација, а второ покажа и една желба и воља да работат на напредокот на подобрувањето на земјоделското производство во двете села, во атарот на двете села. Тоа што сакам дополнително да ви кажам, дека со организирањето на овие собранија, во суштина, процесот започнува. Допрва не чека една голема работа, во која што ќе бидат вклучени сите стручњаци од разни области, за да овој процес на консолидација успешно го водиме и се надевам успешно го завршиме. Учесниците, собствениците на земјиште и понатаму ќе бидат вклучени во секоја поединечна активност, прво преку директни контакти во кои тие ќе ги изразат своите желби и барања или очекувања од процесот на консолидација, а второ ќе бидат вклучени во јавните увиди и сите оние административни чекори кои што треба да се поминат во процесот на распределба. И последниот најважен чекор ќе бидат повторно повикани на собрание да гласаат за усвојување на реалотмент или на планот за распределба. Митик Арсова додаде дека од Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ФАО и од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, како и од Цветковски консалтинг, како давател на услуги поврзани со консолидацијата на овие две подрачја Спанчево и Соколарци, дека секогаш им стојат на располагање на собствениците на земјиште, сега веќе учесници во проектот, и ќе направат се да во овој процес никој од учесниците не биде оштетен и сите да ги видат придобивките од процесот на консолидација. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани уште еднаш ги истакнаа придобивките од консолидацијата на земјоделското земјиште. Цели на консолидацијата се да добиеме, после овој процес, по големи земјишни парцели,
треба да овозможим напредување на земеделското производство, поголема обработка на расположивото земеделско земјиште, постигнување на поекономично производство и примена на посовремени агротехнички мерки. Со самото тоа што ќе добиеме поголеми парцели, ќе се намалат производните трошкови на нашите земеделски производи и на тој начин истите ќе може да бидат конкурентни на домашниот и на европскиот пазар, а исто така и ќе возможиме економично користење на земеделската механизацијата. Нашето подрачје представува идеално подрачје за спроведување на овој процес, бидејќи располагаме со едногодишни култури и располагаме со земеделско земјиште кое е прилика со иста катастарска класа и квалитет. После спроведувањето на консолидацијата во овие населени места се надеваме дека ќе го продолжиме самиот процес и во други населени места во кои постои идеални услови за спроведување на истото, како например имаме идеални услови за спроведување на овој процес и во населено место Чишиново, во населено место Чифлик од Обштината Чишиново и Блешево и во населените места од Обштина Кочани. Постапката е во надлежност на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, а се имплементира од страна на Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ФАО со финансиска подршка од Европската унија. Градинката Павлина Велјанова обезбеди услови за престој на децата во текот на наредниот месец во објектот Звездички кај Руен. При тоа се апелира до родителите да го контактираат наставно згрижувачкиот кадар заради подетално договарање на начинот на реализирање на активностите. Градинката Павлина Велјанова и во текот на јануари ќе обезбеди услови за згрижување на децата. Според официјалното известување од детската установа, во клонот Звездички во населбата Усова Чешма, во периодот од 1 до 31 јануари, родителите ќе имаат можност да ги искористат услугите за престој на нивните дечиња. При тоа, ќе се применуваат и почитуваат одредбите од протоколот за активности во установите за згрижување и воспитување на децата, што е донесен од страна на надлежните државни служби. Од градинката Павлина Велјанова апелираат до родителите да остварат контакт со воспитно-згрижувачкиот кадар за понатамошно успешно реализирање на образовните активности. Сето тоа е во насока на зачувување на здравјето во услови на пандемија од COVID-19. Поради неажурирани податоци на граѓани, банките не префрлиле дел од државната помош на нивните сметки. Истакнуваат дека ако до петок, 25 декември, не ги ажурираат податоците во банка, може да останат без пари. И повторно гужви пред банките деновиве. Граѓаните чекаат со саати за да им биде дадена картичката со добиените 6000 денари помош од државата. Од вчерашниот ден истите може да се подигнат и кеш од банкоматите. Но доколку не им се ажурирани податоците во банка, не може да си ги подигнат парите. Граѓаните кои се на списокот за добивање државна помош од 6000 денари, доколку до петок не ги ажурираат податоците во банка, може да останат без пари. Банките имаат обврска на 26 декември да ги вратат назад во буџетот парите од овој пакет на помош, кои до 25 нема да легнат на сметките на граѓаните. Ова правило досега не беше јасно кажано од владата, но е објавено на веб страниците на сите комерцијални банки. Истото важи и за граѓаните кои немаат трансакцијска сметка во банките откаде треба да ја подигнат помошта. Потребно е најдоцна до 25.12.2020 година да отворат трансакцијска сметка или да ги ажурираат личните податоци во банката, за да може да им се исплати финансиската помош од владата. Доколку не бидат ажурирани податоците, средствата од финансиската подршка нема да бидат распоредени на нивната сметка и според одредбите на законот ќе бидат вратени на сметката на владата на Република Северна Македонија, соопштуваат комерцијалните банки. Граѓаните кои имаат блокирани сметки од било која банка треба да отворат нова наменска сметка за на таа да им бидат префрлени парите.
Извршителите не можат во никој случај да имаат пристап до овие 6000 динари, односно банките не смеат и немаат право 6000 динари да ги префрлаат за исплата на долгови кон извршители или за заостанати рати за кредитни обврски. Листите на самохрани родители, уметниците и естрадните уметници се уште се чека да се објават за да може и оваа категорија на граѓани да ги добијат средствата. Од владата уверуваат дека парите оваа категорија на граѓани ќе ги добијат до крајот на неделата. Ке има зголемен инспекцијски надзор за време на празниците. Од инспекцијскиот совет велат дека пресред на новогодишните празници ќе зголемат контролата врз објектите и побараат од граѓаните да ги почитуваат рестриктивните мерки. На неколку дена пред новогодишните празници, инспекцијските служби ги интензивираа надзорите на терен и во соработка со МВР во текот на минатата недела се спроведува голем број координирани акции кај различни субјекти. Во периодот од 14 до 20 декември, 7 инспекцијски служби извршија вкупно 5858 контролни надзори. Државниот санитарен и здравствен инспекторат во тој период изврши вкупно 98 надзори врз основа на кои изрече 10 решенија. При тоа, овој инспекторат, што е задолжен да издава решенија за изолација на заболени лица од коронавирусот, како и на лица кои биле во контакт со заболено лице, издаде и 9065 решенија за изолација и домашно лекување. Инспекцијскиот совет апелираше до сите граѓани и стопанственици да бидат свесни при прославувањето на празниците кои доаѓаат и да ги почитуваат протоколите и препораките за спречување на ширење на коронавирусот. Посочија дека инспекцијските служби ќе продолжат да работат со полн капацитет и во следниот период и неселективно и навремено ќе ги санкционираат сите кои преку непочитување на протоколите и мерките го загрозуваат јавното здравје и здравјето на граѓаните. Државата ќе го дава под концесија крупниот дивеч во ловниот терен во атарот на селото Главовица. Веќе е објавен јавен повик за пријавување на заинтересираните домашни и странски правни лица, а крајниот рок е до 21 јануари идната година. Министерството за земјоделство објави јавен повик за давање под концесија на крупниот и ситен дивеч во ловиштата во неколку реони во државата. Меѓу нив е и ловниот терен на Осоговските планини, околу селото Главовица, каде што ќе може да се лови крупен дивеч. Според условите во огласот, концесијата за дивечот во ова ловиште е на период од 20 години, при што право на учество имаат сите домашни правни, како и сите странски правни лица, кои имаат регистрирано подружница во државата, согласно Законот за трговски друштва, а кои ќе ги исполнат условите утврдени во тендерската документација. За подигнување на документацијата, заинтересираните понудувачи се должни да уплатат неповратни средства во висина од 1000 денари. Во документацијата се содржани податоци за ловиштата во кои се доделува дивечот на концесија, како и површината, 10-годишниот износ на концесија, утврден согласно со посебната ловно-стопанска основа за секое ловиште посебно. Рокот за поднесување на понудите од заинтересираните понудувачи е најдоцна до 21 јануари. Понудите заедно со документацијата треба да бидат доставени во архивата на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Скопје.
Почитувани со прогнозата за времето ги извршуваме и овие вести на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.